Почитувани министри, почитувана градоначалничка и советници, дами и господа. Ми претставува исклучително задоволство што сум со вас денес на овој прекрасен локалитет и ми се чини дека сите камери треба да се свртени на другата страна, затоа што она што може да се види оттаму е навистина величествено. Речиси 800 години Хераклеја беше важна станица на патот што го поврзува истокот со западот. Во времето на Римското царство, тој пат стана Виа Егнација, а градот напредуваше, добивајќи го овој спектакуларен театар во времето на царот Адриан, а со христијанизацијата на империјата и со нејзиниот премин кон исток и својата голема базилика. Денес Хераклеја е исклучителен пример на културно наследство што треба да се зачува. Истовремено е и огромна туристичка атракција и важно место на одржување концерти и други живи настани, настани во живо. Како на тој начин Хераклеја продолжува да ги поврзува луѓето и да ги спојува различните култури. Понатаму продолжува да служи како место за одржување на различни настани. Поддршката на ЕУ за реконструкцијата на Хераклеја е предизвикана, е мотивирана од три приоритети. Прво, културата е врска со минатото и мост помеѓу народите. Наједноставно кажано, ни помага да разбереме кои сме како луѓе. На тој начин, всушност, и самата по себе културата е јавно добро и неопходно е да се чува и да се обновува. Покрај тоа, оваа земја има огромно културно богатство. Без разлика дали станува збор за овој локалитет или пак блискиот Охрид, кој што неодамна беше предмет на дебата, или пак фреските, фрескописот во Стара Нагоричане, обсерваторијата во Кокино, манастирите во Струмица, живописните куќи во Крушево или шарената џамија во Тетово, како и знаменитостите на брутализмот и модернистичката архитектура во Скопје. Второ, зачувувањето на културното наследство и промоцијата на туризмот одат рака под рака. И заедно можат да бидат многу важен двигател за економијата и за отворањето на нови работни места. Трето, со промовирањето на туризмот, исто така треба да ја земеме предвид потребата за одржливост и за зачувување на животната средина, како дел од новата зелена агенда. И која е, значи, нашата улога тука, што направивме? Поддршката на ЕУ е дел од поширок проект за прекугранична соработка помеѓу Северна Македонија и Албанија со вкупна вредност од околу 12 милиони евра. Во моментов се одвиваат 14 проекти што се спроведуваат од страна на општините, локалните институции и невладините од двете страни на границата. Тука во Хераклеа Линкестис ние ја поддржавме реконструкцијата на така наречениот Римски пат со цел да го вратиме неговиот првобитен изглед. Исто така помогнавме да се подобри пристапот кон локалитетот за посетителите, вклучително и за посетителите со попреченост. Патеката што води до Античкиот театар е поплочена, додека изложбениот простор е модернизиран и наскоро посетителите ќе можат да користат повеќејазични аудиоводичи преку своите паметни телефони. Пред се, нашата поддршка е знак дека овој локалитет не го сметаме само за културно наследство на оваа земја, туку го сметаме за дел од европското културно наследство и за дел од општото човечко културно наследство. На тој начин се надеваме дека благодарение на нашата поддршка повеќе луѓе ќе можат да уживаат во локалитетот и дека лекциите што ни ги покажува во однос на нашата меѓусебна поврзаност, културата и идентитетот и понатаму ќе ни помогнат да ја обликуваме заедничката иднина. Ви благодарам.